Благодарение на програмата која што ја носи Советот на Општина Битола, имаме голем број интервенции на целата површина од Општина Битола. Во моментов се наоѓаме на место кое што значи дека понатаму нема друга улица. Значи, Јабланица и Кукуш. На двете места интервенираме и со водоводна мрежа, и со канализација, и практично двете места ги спојуваме. И за разлика од други места, овде се оди со два типа на асфалт, значи и основниот дел и финиот дел. Денеска е завршната фаза, јас се очекувам во текот на денешниот ден ова се да се заврши и мислам дека е многу голема придобивка за граѓаните. Значи практично правиме 33 улици од најавените 100 во програмата, која што беше пред граѓаните на локалните избори, и додека опозицијата и понатаму се бави со спекулации, лични деградации, изнесување на вистини, ние продолжуваме да работиме. Односно, во името на граѓаните на улица Кукуш и на улица Јабланица, кои што се директно вклучени во, се дел од овој, директно засегнати од овој проект, сакам да напоменам дека пред неколку месеци, односно за време на изборната кампања, кога градоначалникот Талевски беше тука меѓу нас, ни обети дека до крајот на оваа година овој проект ќе биде завршен. Како што гледате, тука тој ветерното го исполни и тука е меѓу нас граѓаните. Морам да напоменам дека е единствен градоначалник кој за време на кампања дошол тука да ни обети нешто и повторно се вратил тука со завршен проект. Значи, овие улици